задржи во одбрана, да се направи преспор, да се влезе во, да се добие драматична завршница. Кирил Лазаров втор пат против Дарко Станич. Е, сакаше атрактивно, некако опуштено го изведе овој сетмерец против Дарко Станич. Тешко минува тоа и не успеваме да изедначиме и седми пат во второто полувреме. Штета. Штета. Мора да се одработи сега ова минута и пол, коракометар повеќе, да се стегне во одбрана и да издржиме да не примеме гол, што беше тоа претходно случај. Обично сега Ангелов брани. Миркуловски зграпче оваа топка. Имаме уште минута, 40 метар повеќе. Оди сам Миркуловски. Ударо, тешка позиција, има фаул таму, 9 метри за македонската репрезентација. И ќе мора да се подготви овој напад, ако веќе не успеваме да постигнеме гол тор. По промашувањето на Лазаров, барем да дојдеме до изедначување, да го искористиме овој момент. 40 секунди остануваме со ракометар повеќе. Миркуловски, Прибак и Кирил Лазаров сега во игра. Бачо Димовски на линијата од чес. Со двете нови крила продолжува обрава на Мојсовски и Олевски. Миркуловски. Лазаров, добар блок, управат Србите, имаат шанса да дојдат повторно до два гола предност. Но прави тоа Никчевиќ, не казнува, затоа што не успеавме да погодиме, не успеавме да реализираме седмерец, потоа и напад со ракометар повеќе, а имаме само уште 10 секунди предност. Прибак, еве топка, простор за Олевски, одличен лоб, прекрасна завршница, убаво Олевски сега погодува. Прибак таму отвори простор за Олевски, мина крај Вуин, еден убав лоб, елегантен, атрактивен Олевски. Постигнува погодок. 28-27 гол на Србите и во напад. Гол за Готовец. Куин без многу размислување. Прецизен. Седми гол. Полека, како и против Црнагора, се наоѓа на врвот на листата на стрелците во српската репрезентација, заедно со Петар Ненадич по 7 погодоци. Тоа се 20 ракометери кои што го одржуваат и одржуваат оваа предност на српската репрезентација. Миркуловски сега од чиста позиција таму во дуел со Илич не успеа да погоди. Влеговме во последната минута од надпреварот. Србите имаат предност од 29-27. Мора брзо да реализираме и да се надеваме на грешка, за да можеме да дојдеме барем до подносливо и подвиг реми. Барем според тоа што се случува во второто полувреме. И сега ново исклучување за Мануиловичето и тој ќе мора да се пресели на во публика затоа што добива црвен картон, тоа е негово трето исклучување, а Ивица Обрван бара тајм-аут. Играча више, дајте у извођењу сада напада, већ будете постављени. Ванчо, стани овамо на другом. Укрсти за Киру, Киру натрчи на њу, или Ванчо, или дај паралелно Немањи, па Вишак до лјево крила. Значи, да потрошимо мало времена за реализацију, али не на силу. И вратите се назад, вратите се назад, узет ћемо притисак онда једног кластера, да проба, има 40 секунди, ајде, имам гаќа.
Е, тоа е најдобрата варијанта што Оброван сега им ја презентираше на своите ракометери. Без многу силување во нападот, да се потроши малку време, да се постигне гол, а потоа со одбрана, со фластер, затоа што имаат ракометар повеќе, по исклучувањето на Манулович, да се дојде до два гола потребни за изедначување повеќе, тешко дека ќе може да направи. Ева го Лазаров, првиот дел од планот се остварува, погодува Лазаров, седми гол, 29-28. Е, сега, да видиме, остануваат уште 20 на секунди, меѓутоа Србите имаат топката и нормално барат тайм-аут. Владан Матич на 20 секунди до крајот. Со ракометар помалце ќе треба да го одиграат овој дел, овие завршни секунди Србите. Ако изаѓу на преси, појави се ту да узмеш лопту, расширите. Океј, или кој тебе Петра. Океј, ако остану, нече остати, дајќе на пресија. Значи, прво лопта кој Петра, ако не, одма Рале, расшири на крило, ти се појави и узми лопту. Океј, ајмо, морамо се кретати лопта. Ајмо! Така е, Владан Матич го бара ракометарот, кој во второто полувреме, речи си, сам заедно со Вуин одигра против нашата репрезентација. Кога треба да се решава, кога треба да се постигне лопа и кога треба да се задржи топката, мора да се бара Петар Ненадич. Ракометарот кој што постигна 6 гола во второто полувреме и заедно со Марко Вуин се неефикасни со по 7 погодоци, 20 завршни секунди, да видиме има ли шанса Македонија во овие 20 секунди да направи подвиг. Ненадич, еве го Вуин, пресинг. Пара сега Стојковиќ на линијата од 9-5 таму. Седум секунди само мина. Значи, 13 има до крајот. Како да се работи за финален европско првенство. Ево сега Стојковиќ не се снајде на почеток, меѓутоа во вториот обид. Да, и става точка на овој натпревар, пивот менот на Српската репрезентација, Раско Стојковиќ, од тешка позиција, Мојсовски не успеа да погоди. 30-28, тоа е конечниот резултат на овој натпревар. Српската репрезентација успеа да направи пресврт во второто полувреме, да слави со 30-28, иако го загуби првото полувреме со 15-13, во вториот дел српските репрезентативци успеа да се вратат во игра. Нашите репрезентативци добро почна игра, добра квалитета, 18-19 низи направи, плюс 6 го разлика го добија првото полувреме со 15-13. Меѓутоа во продолжението реков, не можеа да му се спротистават на високиот ритм на противникот, во добар голгетерски, во добро голгетерско темпо имаше Петар Ненадич, кој постигна 6 гола, вкупно 7, истото тоа се однесува и за Вуин, и едниот и другиот во првото полувреме има само еден гол, потоа во вториот гол постигна по 6, со 7 погодоци, тоа се двајцата најефикасни ракометери во Србија и на надпреварот меѓутоа заедно со нашиот најефикасен ракометар Кирил Лазаров. Во секој случај аплаузи од публиката во Спортско рекреативно центар Кале. Загубивме, меѓутоа покажавме дека можеме да се носиме, да не заборавиме, игравме против актуелниот европски вице-шампион, игравме без Наумче Мојсовски, без клучниот играч во нападот и можеме да бидеме задоволни и се разбира реално и добро е што објективната публика во Кале во Скопје ги наградува учесниците на овој одличен надпревар, имаше се темпо, агресивност, добри голови, потези, динамика, тензија и она што ракометната игра ја прави привлечна. На 7 дена пред почетокот на Европското првенство во Данска, во последната генералка ќе повторно што еднаш Македонија Србија 28-30 во нашата репрезентација. Кирил Лазаров постигна 7 гола, втор стрелец беше Гоце Георгиевски со 6 во Српската репрезентација, по 7 гола постигна Петар Ненадич и Марко Вуин, 6 даде Иван Никчевич. Поштовани гледачи, ви благодарам за вниманието, ви посакувам пријатни празнични денови.